Остануваат уште само половина час до Шангај, најголемото пацифичко пристаниште на Кина. Патот од 1300 километри кој почна во Пекинг трае само 5 часови. Тоа е расстојание колку од Скопје до главниот град на Чешка, Прага. Ако до пред десетина години патувањето со над 300 километри на час во Кина се чинеше недостижно, повеќе не е така. Еден од главните инфраструктурни проекти на кои во моментов работи Кина е модерно копнено поврзување со Азија, но и со Европа. Целта е да му се даде поттик на својот глобален извоз на производи. Се градат автопати и железнички линии. Големиот проект, кој е насочен кон Европа, има и големо име – нов пат на свилата. Тоа е евроазиски континентален мост кој треба да овозможи од Кина до Европа да се патува со воз или со возило. Преку евроазиското копно, на еден камион или товарен воз, за тоа би му требале околу 2 недели. По конвенционалниот поморски пат од Шангај или Хонг Конг до Западна Европа, на вообичаен трговски брод му се потребни околу 2 месеца. Разликата во време траењето на патувањето е очигледна. Она што е за нас уште поинтересно е дека постојат информации дека и Балканот, а со тоа и Македонија, би можеле да бидат дел од тој интерконтинентален проект. Трагајќи по одговорите, бевме и во Кина. Може би изгледа дека се наоѓаме во едно многу пусто место, меѓутоа тоа е многу важно. Северно од нас се наоѓа Монголија, додека јужно од нас се наоѓа Тибетското плато. Од тука, токму од тука, треба да почне еден голем проект кој што се нарекува нов пат на свилата. Тој пат ќе дојде до нашите дворови во источна и во југоисточна Европа. Барем такви се плановите на владата во Пекинг. Но дали Македонија ќе стане дел од овој джиновски инфраструктурен проект кој кинеската влада сака да го заврши во следните 10 години? Дали пругата кон Бугарија, која евентуално треба да биде готова за неколку години, или автопатиштата Скопје-Штип и Кичево-Охрид, кои ги гради кинеска фирма, зад завесата се всушност дел од овој евроазиски интерконтинентален мегапроект. Кина сигуришти пред интересата вета да премиетата целите каде ди купер, пер като то феми пиеса на Балканите перендимор 10 милиард евро ти инвестон, аш пиеса е стратегиски не за сит депортен на Европа. Да ветам пер кад пиеса на Балканите 10 милиард пред цели вегати 1 милиард и дедикован Македонис. За да дојдеме до одговор дали Балканот и Македонија се навистина дел од големиот интерконтинентален модерен проект, истражувавме во Кина и кај нас во Македонија. Еве до каков заклучок дојдовме. Джиновскиот главен град на Кина, Пекинг. Град со 20 милиони граѓани, од каде се управува со државата од над 1 милиарда и 300 милиони луѓе. Кина од секогаш била трговскиот дијамант на светот. Така било во минатото, така и денеска. Обидите за врски меѓу истокот и западот почнале уште во дамнина. Според историските научни факти, патот на свилата бил прв таков инфраструктурен мегапроект. Тој формирал низа трговски и културни патишта низ Европа и Азија. Сите имале централно значење во културната интеракција меѓу двете далечни страни на светот. Од Кина па се до Медитеранот. Да направиме први една историско-научна посета на минатото, а потоа повторно ќе се вратиме во сегашноста за да дадеме одговор на нашето главно прашање. Дали Македонија ќе биде дел од новиот модерен кинески пат на свилата? Пординатот е Реја, мандавши парасетни полигуворни што.
Kushte për neve historianët, mandafshi dhe rruga e mandafshit është diçka tjetër. Протегајќи се во должина од над 6000 километри, патот на свилата го добил своето име по профитабилната трговија со кинеска свила. Таа започнала да се превезува по овие патишта неколку векови пред нашата ера. Но зошто бил толку важен? Мандавши пра нук иште ветам ни пелгур, пор ајо парачет ни дичка шумат ма. Циле ашта јо ме ма. Пот мос киште ти не руга мандавшт. Мон супозоим се дот киште шум гејеце, дот киште шум мдаси, дот киште шум падитури на аспект штет-штет ќе екзистони на тук си Кина вјетер, шум осе Индија, по Египти, осе Рома вјетер. Рандесија тјетер ќе ешт шум ме маве ндошта, ме капитале, ешт këmbimi i gjithë asaj diturije që njerëzit qofshin në Kinë, apo në Egjipt, apo në Ilirik, apo në Romë, të vjetër, apo ku do që ishin, ato një uri fillun të këmbi. Që është, do të shëtan, piknisje gjithë asaj që para qëtë zhvillim. Trgovijata po patot na svilata bil značajan faktor во razvojot na civilizacijite во Kina, Indijskiot podkontinent, Персија, Европа и Арабија. Тој започнал политички и економски односи меѓу цивилизациите на голема оддалеченост. Голем дел во тоа одиграл и Александар Велики. Тој во третиот век пред нашата ера формирал еден од многуте градови наречени Александрија и тоа на територијата на денешен Таджикистан. Подоцна тој град станал една од главните станици на патот на свилата. Иако свилата била големо трговско добро за Кина, во трговијата биле вклучени и многу други производи, а низ патиштата биле пренесувани и различни технологии, религии и филозофии. Пазарите на двете страни на светот почнале да се преплавуваат со дотогаш непознати производи. Така, многу западни производи за прв пат стигнале во рацете на азиските народи и обратно. Затоа сведочат и многуте археолошки наоди низ музеите од Кина па се до Европа. На тој начин, освен за трговија, патот на свилата служел и како еден од начините за културно поврзување меѓу цивилизациите низ кои поминувал. Цивилизимите хершме, осе криими линдија е вјетер, криими штетеве те линдија се вјетер, duke fillu nga Kina, India e vjetër, deri në Egjipt, dhe më tanë Persin, Egjiptin, Helenat, ose Greqia e vjetër, dhe Roma e vjetër. Ne mund të themi sa ta egzistonin larë, por nuk kanë mund të egzistonin pa asë një lidhje. Dhe më tanë, kishin lidhjet e tyre, nërën të parë trektarë. Trektia që do të bëhet me këto shtetën me zveti, do të mundëson gjithë një mëtej për zhvillimin e ati bashkëpunimi, edhe në aspekt, në segmentet tjera, jo vetëm trektare, jo vetëm të materiale, por edhe të asaj kulturore. Според историските научни факти, со ова се докажува дека уште во најстарите времиња, меѓу Европа и Кина постоеле силни врски и патишта. Тие само повторно стануваат актуелни и со новиот модерен инфраструктурен проект. Патот на свилата го доживеал својот врв во времето на кинеската династија Танг од 680-та до 907-та година во нашата ера. На оваа карта, на која се покажуваат териториите во кои владееле овие цареви, се гледа нешто многу значајно. Во низиниот најтесен дел, кој се наоѓа токму во централниот дел на денешна Кина, актуелната влада во Пекинг планира да биде и почетната точка на новиот пат на свилата. Таму денеска е градот Ланчжоу во провинцијата Гансу. На него ќе се фокусираме малку подоцна. Она што е сега важно за историјата е дека во периодот на династијата Танг во Кина, тука кај нас, византиските цареви, во нашиот регион во Европа, се осамостоиле од Рим и почнале да царуваат со трговијата кон Средна Азија. Со тоа дошле во допир со Кина и со важниот пат на свилата.
Македонија во тој период била под честа управа на Византија, а со тоа дел и од важниот антички интерконтинентален трговски мост. И во антиката народите знаеле за придобивките од копнениот мост меѓу двата континента. И Европа од секогаш сакала да се поврзе со истокот. Постои ли во историјата доказ за тоа? Еден таков пример има токму во минатото на Македонија. Околу 150-та година пред нашата ера, бил изграден еден многу важен пат, ново обратна насока, од запад кон исток. Руга вија Игнатијаш, не руга Филаш Тријет, кресеш на Балкан, рата на пјесан Југора, тега дишу на Балкани. Кја рука ни историта вет, кур Рома е вјетар, дјет не ма те препаранте на жвилимите економик. Ме уштри не сај тъ дисциплинува, дъ мир, тъ арматосур и дукеште пак територии која та ветрони, крисиш да бишули апени, еден шовет тъ пуштој територи тира, тъ пуштој попуйте тир, пред да бишули апени на мезде. Ни преј, а тире га дишеве ку ајо до тијет пре, Ктире сурмио да тета да га дишали Балканик, ме попуите сај, а сај повеќе е тоне. Нарен те фар пе Лазга, те ма пас и Лира, те пас тај Телена, те Фракаси, те Македонаци, там ти и што не. Вија Игнација бил римска магистрала, замислена да ги поврзе јадранот со развиениот град Византинум, денешен Истанбул. Низ Балканот требало да поминува низ териториите на денешните современи држави Албанија, Македонија, Грција и Турција. Дикон ка вити ничин е 50 парајра сон, ничин е 20 парајра сон, пас пргадитјеве те бараф, пас планове ќе кшин хартуар, а та филоин веќе да те пуноин на рук. Thuhet se janë përdor teknikat të ndryshme, duke përdor kanale, duke përdor gurë, duke shtru ato me gurë, duke bërë mure në vende ku ishte nevojshme që të mbahet, nga të reshurat, nga shiu që të mëzbarte të dheu, kanë bërë edhe murna, edhe ura kryesisht prej guri dhe druri. Dhe kështu, pas një periude relativisht e gjatë, ku për atë kohë me atë teknikë që kanë përdorë të uëtës është kohë shumë e shpejt, shumë e shkurt, e ndërtimit, diku 20 deri në 20 vite punë, edhe vazhdimisht, duke u mirëmbajt ajo rrugë, ndërtohet via Egnatia e cila ka marë emrin si pas prokonzulit të atëhershëm Romak në Macedoni, në Balkan, Knesus, apo Gnej Ignacio. Ова се денешните остатоци од античкиот град Хераклеа Линкестис во јужниот дел на Република Македонија, каде поминувал овој значаен пат. Највисок степен на развој Хераклеа доживеала поради трговијата и тоа во првите векови на новата ера. Тогаш градот добил статус на колонија. Во овој период, Хераклеа станала силен економско-политички центар во Балканскиот дел на Римското царство. Една од причините били патот Вија Игнација. Тој бил приоритет за тогашниот Рим, пред се поради тоа што не постоела речиси никаква комуникацијска инфраструктура на новоосвоените краишта во југоисточна Европа. Делницата од Драч во денешна Албанија до Солун во денешна Грција, долга 391 километар, била градена 18 години. Се смета за најтешка во целиот потфат. Цила е рандесија, си до да чвар до ругата е. Рандесија е ругва што јазакоништема. А тер еве сод, нук мун та парамендот, ни жвилим, а по тиештеме ни ет, па рук. Кјо рук, лиришт мун të themi се ishte edhe vazhdimësi e gjitha rrugve të më parshme ekzistues, të cilat
sjellnin të mirat nga Azia e Lartë, nga Lindja e Lartë deri në Azinë e Vogël. Местото каде што се спојувале двата коридора, односно Вија Игнација и патот на Свилата, бил токму денешен Истанбул. Истанбул или Константинопол со векови бил град од каде бил управуван Балканот. Првин во времето на Источното Римско царство Византија, а потоа и во времето на Отоманското царство. Си цендаре тире ругве си Откриш на параќитет Константинополи, ма во Стамбул и сот. Кја руг, мон теми се иште да важним си, е руга се мандавш. Двата стари светски важни коридора, патот на Свилата и Вија Игнација, во минатото поминувале низ дворот на Македонија. На се анализаем си чендар, терандурин ромаки. E më vonë mendarjen e saj në perandori perendimore dhe lindore, ku Bizanti do të ekziston deri në vitin 1453 me rënjën e Konstantinopolit. Kjo ishte një ndër rrugët më kryesore që bënte tregtin, që bënte bartin e gjitha mavrave, lindje perendim. И за време на крстоносните војни по Вија Игнација поминувале западноевропските војски кои преминувале во Мала Азија. Од ова повторно се гледа дека Балканот, а со тоа и Македонија, низ вековите биле дел од важни светски коридори. Дали историјата ќе се повтори, па Македонија и Балканот повторно ќе се најдат на трасата на интерконтинентални, овој пат модерни автопати и железнички коридори? Може би нема, па единственото нешто што ќе подсетува на големите врски меѓу Европа и Азија ќе бидат само археолошките остатоци. Но сепак, факт е дека древната комуникација меѓу Истокот и Западот се поклопува со актуелниот проект за новиот кинески пат на Свилата, кој се стреми во 21. век да ги поврзе Кина и Европа преку мрежа од модерни железници и автопати. Денеска источниот дел на Кина е доста развиен. Но тоа не е случај со незиниот западен и централен дел. Тука, на истокот, покрај Тихиот океан, се издигаат илјадници нови фабрики и се отвораат големи индустријски зони, како оваа во градот Суджоу, во близината на Шангај. Се гради сосема нов град, каде ќе се смести целиот потребен логистички, банкарски, стамбен и комерцијален простор. Концептот на Суджоу не е уникатен. Него го има на повеќе места низ Кина. Тоа е следниот. Онаму каде што е потребно, се гради нов град. Во неговата близина се подигнува индустријска зона, каде се сместуваат фабриките. Се реализира концептот за одвојување на станбениот од производствениот простор. Но оваа идеја има еден проблем. Кина не е само незиниот источен дел. Што би се случило доколку се развие само еден регион, а другите се заборават? Токму за да не дојде до тоа, власта во Пекинг спроведува проект за развој на централните и источните делови на големата земја. Според кинеските економско-научни факти, во тој мегапроект се наоѓа и замислата за изградба на новиот пат на Свилата. Неговата цел, освен ширењето на трговијата кон Европа, е и развојот на централните и источните делови на Кина. Суперголемиот евроазиски интерконтинентален мост е замислен и како економски појас. За прв пат овој голем проект за изградба на модерен економски појас околу патот на Свилата го спомена актуелниот председател на Кина, Кси Џинпинг, на 7 септември 2013 година, за време на една негова посета на соседен Казахстан. Тој тогаш рече:
Древниот пат на свилата, постепено во изминатите 20 години, создава нова виталност благодарение на забрзаниот развој на односите меѓу Кина и евроазиските земји. За да се подобрат економските односи, заемната соработка и просторот за развој на евроазиските земји, може да се спроведе креативен модел на соработка. Тоа значи да се зајакнат комуникациите, патното поврзување, трговските врски, протокот на пари и луѓе. Сето тоа преку постепено формирање на генерална регионална соработка и преку заедничка изградба на економски појас околу патот на свилата од одделните кон сите региони. Почетокот на тој голем проект е градот Ланчжоу во централна Кина, подигнат покрај бреговите на големата река Јангце. Во регионот на многу начини веќе се развива целокупната инфраструктура. Само еден од тие начини, например, е изградбата на големиот број индустријски зони, како оваа зад мене во градот Ланчжоу, и тоа во неговиот нов дел, во новиот град Ланчжоу. Тука ќе се произведуваат огромен број производи кои што ќе се пласираат на секаде низ светот. Тоа за Кина ќе представува огромен финансиски профит. Во оваа зона, исто како и во многу други, веќе се градат и фабрики. Во оваа, например, се произведуваат автобуси за домашниот и за странските пазари. До 2030 година, зоната треба да израсне во индустријски град од милион жители и стотици облакодери. Ќе создава годишен бруто обштествен производ од над 30 милиарди евра. За зоната да биде функционална, веќе се изградени околу 60 нови автопатишта долги над 450 километри. Се планираат уште толку, како и дополнителна железничка мрежа. Подолжината на планираниот евроазиски економски појас низ Централна Азија и Источна Европа, во годините кои следуваат, евентуално треба да се подигнат и нови вакви градови и економски зони. Зголемениот број на население во овој регион на Кина значи развој на една цела нова инфраструктура, од државни институции, па се до градинки, стамбени квартови, земјоделски региони, од каде се произведува храна за народот. Исто така, во моментов во Кина секојдневно се обраќаат 200 возови кои развиваат брзина над 330 км на час. Изградени се пруги за нив во должина од 11 000 км. Најдолгата линија во моментов е 3200 км, а веќе се планира уште подолга од 4000 км. Новиот модерен пат на свилата е всушност замислен како широк појас на патишта, железници, градови и економски одржливи региони меѓу Азија и Европа. Кинескиот економски раст е во опаѓање во споредба со минатите години. Поради тоа, новите проекти од овој вид се начин како тој повторно да се врати на старите патеки. Тука се и плановите за нови, поквалитетни и глобално конкурентни производи. Тие, како што велат во Пекинг, ќе треба и да се транспортираат низ светот. Во таа насока и концептот за модерна сообраќајна мрежа, односно новиот пат на свилата. Во рамките на оваа политика за создавање економски појас кон западот, во кинеската провинција Гансу, проектот вклучува и развој на нови селски населби. Во нив почнуваат да живеат луѓе од околните номадски региони. Тие ќе бидат потребни за сегашниот, а особено за идниот развој и за одржливоста на новиот евроазиски економски појас, преку кој кинеските производи ќе треба да се носат до Европа и обратно, европските до Кина. Едно од тие населби е и ова село. Во него, државата населува земјоделци од регионот. Со нивниот досегашен традиционален начин на живот, тешко дека некому би му биле од корист. Тешко дека некоја фирма би поминала стотици километри за да откупи неколку стотини килограми компири од нивните ниви. Но тука тоа не е проблем.
Изградени се и специјални фарми, каде се селектираат само оние сорти кои најмногу можат да успеат во ова поднебје. Властите велат дека откупот од земјоделците е загарантиран. Компирите се откупуваат, но цената не е секогаш иста. Некогаш е подобра, некогаш не. Оваа година не е толку добро. Зависи од годината. Ќе добијам и нова земја, но се уште не знам каде ќе биде. А освен за планираното производство, жителите се потребни и за понатамошниот развој на новиот пат на свилата. Некој ќе треба да ги одржува градовите, патиштата, железницата по која ќе возат возови со брзина од над 300 км на час. Да се нудат сервиси за многуте сегашни и евентуално идни услужни дејности. Кинеската влада планира околу 120 милиони лица, претежно номади, да бидат дел од ваквите планирани преселби за потребите на идниот развој на државата. Оние села пак, кои природно се наоѓаат до важните сегашни и идни планирани коридори, како ова во централна Кина, треба да добијат модерна инфраструктура. На домаќинствата веќе им се градат нови куќи, а добиваат соларни уреди за струја и готвење. Новиот економски појас треба да биде опкружен и со доволно народ. Според научните планови на Пекинг, коридорот треба да минува низ Казахстан, а потоа да продолжи кон Русија и Европа. Локалните власти во Ланчжоу на големо работат на развој на економијата и на привлекување инвеститори во регионот. Како почетна точка на новиот пат на свилата, во Ланчжоу се планира да се отворат и конзулати на сите земји кои ќе бидат дел од големиот проект. Се гради целосно нов град, меѓународна зона за складирање стока и царини. Сето тоа, како што покажуваат овие документи, се само дел од многуте одлуки кои биле донесени од страна на Државниот совет на провинцијата Гансу на 7 септември 2012 година. Со нив, Ланчжоу и официјално стана јадрото од каде поаѓа новиот пат на свилата. Джасија са ругас мдавши та што чујтур аш префрасе штрет 4 километра, дека лјон диса штете, да шли шмрија маја афрт линдија се ляргат ме Европам перендимора. И пија са и ругас дек зогат, дека лјон нанен вериоре на штетата теми, нега штетата Чекословакис, Чекополонис да на Европ. Курсе пија са тетер дек зогат дешком пошт, нанен Бугарис, оса Турчис, Гречис, Бугарис, Македонис, Шипнис, да делни Италии. Актуализими и коридореве на кохан матаре, аш прерсуја се жвилими и ховшом и Кинес, да департи мисај на Европа, кркон е да час ја тарија ме комуникација да инфраструктур шумма модерна, да инфраструктур шумма на нивел мателјарт, ме шербиме че да ти е вет транспорт, е сипар на нјер са што да промале. Коридори, оса коридори, јашто чујтур коридори и мандавште наведи каплон првеч ругас каплон е да шум објектетират инфраструктура што цилет јам беше молеку рудат јан газ селсат нав селсат. А токму овие инфраструктурни објекти не враќаат назад во Македонија. Кинеската фирма Синохидро веќе почна да гради еден модерен автопат кој треба главниот град Скопје да го поврзува со источниот дел на земјата. Сите градежни активности во должина од 47 км се одвиваат со согласно со цртаното темпо во динамичкиот план. Добро е што и главниот изведувач, што е кинеската компанија, веќе ги ангажираше две домашни компании согласно договорот, каде што нели е прецизирано дека минимум 49% треба да бидат активни домашни компании. Предвидени се 7 клучки за поготово нели за вклучување на автопатот од страната на Миладиновци излези во поголемите населени места. Единствен град тука кој што го поврзува е Свети Николе, каде што се предвидени две клучки и секако завршетокот на автопатот некаде пред Штип.
појасот со автопати на новиот пат на свилата меѓу Кина и Европа треба да биде покомплексен. Дел од него би минувал и преку Централна Азија, Иран, Ирак и би завршувал во Истанбул. Од таму би продолжувал по веќе постоечките европски коридори. Македонија плаќа огромни суми на пари за инфраструктурно да го модернизира патниот и железничкиот сообраќај. И тоа го прави токму преку кинески градежни и банкарски партнери. Во летото 2014-та, владата во Скопје одлучи да купи и 6 нови кинески возови во вредност од 25 милиони евра. Во тек е и целосна реконструкција на железничките станици во земјата. Дали овие факти не доближуваат до одговорот на нашето главно прашање? Кина сигуришти и преинтересата вета е да премјетата целите каде ди купер пр ката тафе ми пјеса на Балканите рендимор 10 милиард евро ти инвестон, аш пјеса е стратегиски не за сите депортен на Европа. Ве ветам пр кат пјеса Балканите на 10 милиард пр тациле вегати 1 милиард дедикован Македонис. А јо пошто инвестон шуме ве на Србија, инвестон ве на Кроаци. Наши пни нукам до ни информација, а како ги инвестон, а јо мир по вет кинезот чека нивн гати ме 1 милиард инвестим. Ве Там ме интересен е тој не чекан трагон се ата антејат интересен чето депортоен на Европа. Договорот е подпишен на 206 милиони евра. Предвидени се и дозволени, секако предходно од страна на надзорот, уште одстапување од 10%, затоа што свесни сме дека преградбата стално на непредвидени работи, кои што може и не се предвиделе во проектот, меѓутоа кои што во самиот тек на работење се јавуваат. Финансиската конструкција од наша страна треба да се обезбеди 10% од целата таа финансиска конструкција, така да сето тоа се испочитувано до сега и така и ќе биде. Кинеската фирма го гради новиот автопат од Кичево кон Охрид во туристичкиот западен дел на Македонија. Дали дел од новата модерна евроазиска патна мрежа која треба да биде дел од новиот пат на свилата е и овој коридор? Ни пиесексај и ти коридори. Наван ашти парапаме да тие пре коридори ТЕТ, че низ на Бургас, да гати ними километра джатси, не пармијат ка Бугарис, не мача да низ, да шипниз, да дел на Итали. Но вет ин 2002, унош квит меморандуми, ндар ми е чтете вет, че јан не пртат след Калионки коридор, да да јан кратра чтете, мир по качење од Италија, да Гречија. Да кој меморандум, фактики, шнашни хоризонтал, че е лид Европен ме линија не ларгат. Во јуни 2014-та во Грција дојде премиерот на Кина. Тој тука расчисти голем дел од дилемите. Сонот на Пекинг е грчкото пристаниште Пиреа да стане место од каде кинеската роба ќе се транспортира кон Европа. Хајин Шуга, Сену, Цуиданда, мораме најдобро да ги истражиме начините за силна соработка во иднина меѓу нашите две земји. Пристаништето во Пиреа за Кина може да стане порта кон Европа. Тоа е бисер на Медитеранот. Коридор кој минува низ Пиреа преку Суетскиот канал го крати патот од Кина меѓу 7 и 11 денови. Тоа ја намалува и цената за транспорт. А на северот Грција, низ Македонија и Србија, минува коридорот 10. Тоа е една од главните артерии кои сувоземно го поврзуваат ова грчко пристаниште со останатиот дел од југоисточна Европа, а оттаму и со целиот континент. Голем процент од грчкото пристаниште Пиреа е веќе во собственост на кинескиот поморски превозник Коско. Дали евентуално модерниот кинески пат на свилата низ Македонија ќе биде всушност и коридорот 10? Тоа е де факто коридорот 10. Знаеме дека Кина го превзе управувањето на пристаништето Пиреа во Грција и нивната идеја да изградат брза железница некаде околу 160 км на час од тоа пристаниште па се до земјите од Југоисточна Европа. Неминувано тој коридор треба да помине низ Република Македонија. Во контакт сме и со колегите од Србија, беа тука технички тим од Кина до успех на собирање на податоци.
Значи, без сомнение, новиот кинески пат на свилата се планира да поминува и низ Македонија. И тоа не преку еден, туку преку два коридора. Од исток кон запад, но и од југ кон север. Позита е Мачедони, саше шум интересанте, че дојат на жвилина да ацме, та коридора, тако и зона, да тако и зона, да има нова нешко. Сепак, би можело да има еден проблем. Палоши вели дека за новиот кинески пат на свилата долж коридорот 10 се борат и други соседи на Македонија. Во било кој случај, останува да видиме како ќе изгледа Балканот кога по новиот кинески пат на свилата ќе почне, евентуално во следните децении, да тече река од кинески производи кон Европа.